Денеска имавме јавна седница по однос на жалбата на Специјалното јавно обвинителство во однос на првостепеното решение кој што обвинет во таа постапка се појавува Ејуб Халими. Ги образложивме и наводите, и нашите докази, видување во однос на жалбата, и сметаме дека жалбата не е основана. Врз основа на доказите кои што ги предлага Специјалното јавно обвинителство и кои што бара врз основа на тие докази притвор за осумничениот, односно обвинетиот Ејуб Халим. Зошто се плаши сведок? Значи, на... Толку страшен Ејуб Халим? Значи, истото прашање, бевте присутни во седницата, го поставив и јас, бидејќи Ејуб Халими е личност кој што досега не е дојден во суд со законот, значи нема кривична евиденција. Ејуб Халими од дејствијата кои што се терети за текот од, ако не се лажам, 2013 беа, до 2016, кога веќе сведоците даваат искази пред Специјалното јавно обвинителство, никогаш не се обидел да стапи во контакт со тие сведоци, ниту па да влијае према нив директно или индиректно. Сметам дека ваквите искази на некој од сведоците, бидејќи за овој предмет вкупно се сослушани околу 60 сведоци, се неосновани. Ако во текот на постапката ни се дозволи, ќе укажеме во спротивно.